Прва најава дека ќе има контрола на приходите на функционерите, алатка преку која ќе се отворат нови случаи и истраги. Ќе се работи на развивање на системска алатка и концепт на следење на парите и капиталот на функционерите, но и на граѓаните, за да може да превенираме незаконско зголемување на имотот за време на остварување на јавна должност. Николовски не прецизираше дали ова алатка ќе се преклопи со се уште некупениот софтвер во антикорупцијската комисија, софтвер преку кој полесно ќе се откриват сомнителни пари имот. Компјутерската програма вреди неколку милиони евра, се уште не е купена за што е известен и Николовски. А со програмата за десетина минути ќе се проверува имотот и приходите, додека ветинг проверките сега се одвиваат рачно и со часови. Во новите мерки од мандатното писмо на вице-премиерот се и заложбите за укинување и намалување на бројот на институциите. Бројот на внатрешните комисии преку кои се извлекуваат екстра приходи за вработени во Министерството, но и намалување на привилегиите и нејасните дискрециони овластувања на министрите и директорите. Николовски како главен кадровик на владата, без одговор дали Дуи ќе добие директорски позиции во УЈП, Царина или АЕК, како што се шпекулира. Туку вели, сега и јавноста ќе учествува во избор на директори кои мора да бидат способни, а не партиски. Ние сме тој мотор кој што ќе ги движи процесите, но кој што треба да обезбеди јавност, транспарентност, отвореност и инклузивност на сите оние кои што имаат капацитет да одработат нешто за својата држава и сметам дека тоа е побитно, отколку дали нешто подпаднало под една или под друга партија. Или... Николовски бара трпение за антикорупцијската борба која била закочена три децени. Зошто не му припаднала таа задача? Упати за одговор кај премиерот Заев, иако смета дека има добри компетенции. Знам и органите на партијата утврдија дека имам висок учинок и спорака на резултати.